планираат коалиција СДСМ и ДУИ? ДПА. А, ДПА. СДСМ во овој момент е во консултација и во разговор со сите политички субјекти. Отворена врата за соработка имаме кон сите политички партии, дури и кон нашиот опонент. СДСМ во овој момент има стабилно парламентарно мнозинство, но ќе направиме сѐ во иднина, сѐ она што е во интерес на граѓаните, да биде евидентно и да биде спроведено. Господине Крацевски, дали очекувате сега, барем од јануар, значи, да се врати ВМРО во собраниската сала? Ние сме убедени и се надеваме дека ВМРО-ДПМНЕ ќе ги напушти старите практики на деструкција, практики на кочење на процесите. Го знаеме примерот на формирање на 10 пратенички групи и буквално сопирање на сите евидентни закони кои што беа за доброто на Република Македонија и на граѓаните. Се надеваме дека ВМРО-ДПМНЕ веднаш после Новата година ќе се врати во собранието и заедно со парламентарното мнозинство ќе работат на сите позитивни законски прописи за доброто на граѓаните. А пред се дека имате стабилно парламентарно мнозинство, меѓутоа во одредени ситуации претходен кворум многу недостасува. Можеби дали имате преговори, можеби со некоја партија или барем член од претходна партија за влез во Како што кажав, СДСМ во овој момент е отворен кон сите политички субјекти, и кон оние од власта и кон оние од опозицијата. Ние имаме, како што реков, стабилно парламентарно мнозинство. Дали тоа значи дека пратеници од опозицијата, за Алди Бајрам, кој самиот кажа дека може да коалицира со ДУИ, со СДСМ, дека нема проблем, на вас ќе ви биде проблем како партија? Ние оставаме слободно кон секој пратеник во Собранието на Република Македонија да се однесува онака како што сака и според сопственото политичко убедување. Ние сме демократска власт. Ние не ги шиканираме и не ги присилуваме пратениците, независно од која политичка провененција и партија доаѓаат, да гласаат во оној момент кога се гласа онака како што тие реално ценат и сметат дека треба да гласаат. Во овој момент СДСМ има слободно и стабилно парламентарно мнозинство, не заради СДСМ, туку затоа што демократијата е развиена во Република Македонија и затоа што мнозинството од пратениците ценат дека интересот на граѓаните и на државата е пред сѐ. Повели. Дали уште важи борбата за било кој нов коалиционен партнер за вице-премиерското место за спроведување на реформи? Вице-премиерското место за спроведување на реформи беше понудено кон Алијансата на Албанците, на господинот Зијадин Села, тие го отфрлија. Тоа место, како соодветна позиција во владата, има свои одговорности, свој делокруг на работа и е евидентно потребно. Дали ќе се пополни во иднина, ќе видиме. Ви благодарам, сѐ најдобро во новата година, живи и здрави, се гледаме.